76 годишен пациент позитивен на COVID-19 синоќа откако му се влошила состојбата во Струмичката болница, требало да биде префорлен на клиничка во Штип. Па така, околу 21 часот, со транспортно возило, требало да се транспортира за понатамошно лекување, ама до Штип не стигнале. Во близина на Лакавица, возилото излетело од коловозот. Со повреди се здобиле возачот, медицинската сестра, ама и пациентот. Екипата која што требало да го префрли пациентот во Штип, кај местото викано Лакавица, кај селото Лакавица, се превртило во сега непознати причини и пациентот е повреден. Медицинската сестра има лесни повреди, возач и он така. Гогов признава дека возилата се дотраени и секогаш се доведува во прашање безбедноста не само на пациентите кои се транспортираат, туку и медицинскиот персонал. И тоа се стари возила кои што се уште не се сигурни во работата и затоа понекој пат останува дефект на сред пат, патувајќи за Скопје или за Штип. Во моментов Струмичката болница, која обслужува над 150.000 жители од југоистокот, има само две функционални транспортни болнички возила. Во кругот на Обшта болница во Струмица лежат три возила транспортни, кои што треба да вршат транспорт на пациенти до клиничките центар, Штип или Скопје, но се нефункционални. Лекарите, но и управата на болницата велат дека неколку пати до Министерството за здравство поднесувале барања за нови возила, но за сега слух нема. Ке мораат сами да се снаоѓаат, како знаат и умеат, со оние две возила кои што им остануваат во функција, се со цел да излезат во пресред на пациентите навремено.